За сите луѓе кои ги сакаат летните лудории и игри, посебно за помладите, сопствениците на базенот во Кочани најавуваат негово отворање и започнување со работа на 19 јуни, среда. Во моментов течат подготовките, уредувањето и негово чистење. Моментално се работи на расчистување на градскиот базен Кочани, кој се планира да се отвори во среда, 19 јуни. Ја покануваме целата кочанска јавност да дојде да се забавува на базенот, да се разлади од ова топло време. Исто така планираме горе забави, кога ќе се отвара кафе бар, исто така на базенот. За отварањето ќе се погрижи нашиот кочански диџеј, диџеј Буби Тасев. Ве покануваме на добра забава и заедно да уживаме во ова топло време. Во целиот комплекс се најавува луда забава, разладување од летните горештини и богата програма во текот на летото. Исто така, покрај Аква Самар фестивал кој ќе се одржи во крајот на јули, ќе се одржи уште еден фестивал кој ќе се реализира на 29 и 30 јуни. Тој ќе се одржи на градскиот базен Кочани со пена парти и слични лудории, но за сега нема повеќе инфо, ќе ве информираме наскоро. Сопствениците на летните задоволства не ги заборавија и децата, и за нив се подготвуваат два мали базени и детски реквизити за забава на најмалите посетители. И годинава на базенот ќе бидат поставени лежалки и чадори за сенка и маси и столови за уживање. И оваа година ќе биде организиран Аква Самар фестивал, кој ќе се одржи од 26 до 28 јули, на кој ќе учествуваат Раста, Гери Никол, Два Бона и познати диџеи. Картата за користење на базенот и годинава е непроменета и изнесува 70 денари, а оние кои често го користат може да си купат и карта за целиот летен период, која што изнесува 700 денари. Во текот на летниот период во дискотеката Аква е планирана добра музика со познати диџеи, а сопствениците почнаа да ја реализираат и најавената идеја за проширување на целиот објект со плажа и игралиште за голф и одбојка, така што започна подготовката и уредувањето на просторот на кој што треба да биде игралиштето за голф. Сопствениците најавуваат забава и исполнети денови за граѓаните во текот на целиот летен период, кога Кочанци ќе имаат пријатно место за поминување и разладување во топлите денови.